Повеќе од една година короната е главен партнер на аптеките во драстично зголемениот промет и профит. Во одредени периоди прометот кај нив беше поголем и за неколку стотина проценти. Едноставно луѓето беа во паника и дома создаваа своји аптеки. И сега кидам лекови да купувам. Купуваме, затоа не беше што да збореме. Лековито не се ефтини, скапи се. Се на приватно ги дават, се 500-600 динара. Тоа са големени, големени, тоа е много се страшно. Големо се много страшно, много скапо това е. И много лековите са се повече на приватно. Да, да. Мислам дека да. Јас съм Сдружение на пензионери, знам дека најчесто поднасат барања за лекарства. Овој зголемен промет се разликува од сите досегашни, бидејќи убедливо најголем во работењето на аптеките. Тие зад себе имаат година која долго ќе ја паметат. Според истражувањето на Фактор, најмногу приход имал ланецот на аптеки Зегин Фарм, на чии сметки се слејале 49,5 милиони евра. Од нив, друштвото ја зголемило добивката за цели 17 пати и таа достигнала до 300 000 евра. Битолскиот Еврофарм уприходила 35 милиони евра, што е за 20,5% повеќе од предходната година. Сепак, најпрофитабилна аптекарска компанија е Моја аптека, која е собственост на сестрите Викторија и Христина, инаку керки на Благоја Механџиски. Нивните аптеки имале приход од 26 милиони евра, но профитот им е цели 538 милиони евра. Освен трите најголеми, сериозно присутни во овој бизнис се и други аптекарски синџири, кои во пандемијата исто така минале многу добро. Еликсир од Струмица и Бле Медика од Тетово имале добивка од по 237 милиони евра, промет од 4,4 милиони евра и зголемен обем на промет од 21%. Слична е финансиската слика на Виа Фарм, Херба, Алпи Фарм и други. Сите имаат милионски промет и зголемени профити благодарение токму на пандемијата.